vitória para a primeira Galandisa. Anula, anula. Teve chances a escupida Stavi Konec, na točka. Nova chance za Georgijevski e ima penal. Ima penal Georgijevski. Tamo Jusuf startuvaše na Георгиевски, кој што по облегувањето добива и жолт картон Јусуф. Тоа е и најмалку битно во оваа ситуација, да видиме, покажува дека бил надвор прекршокот Јусуф. Ке видиме што ќе покаже забавената снимка. Да го видиме сега овој момент. Георгиевски, не. Беше на линија и нешто малку повнатре, така да мислам дека е коректна одлука на штипскиот арбитер. Е, уште еднаш таа ситуација. Пенал, шанса за зголемување на воството и за драгоцена победа, особено по киксот на Академија Пандев против Бегалница дома, кога Струмичине се уваат само еден под нов. Нова шанса за Алварес од пенал. Има искуство со изведувањето на пенали Алварес во оваа ситуација. Но затоа нешто подосна. Да видиме дали Алварес ќе биде прецизен со Ефремов гол.